По последниот ценовен шок, зголемувањето на цената на горивата, електричната енергија и најавеното поскапување на основните прехрамбени производи, граѓаните одлучуваат престојната зима да ја поминат со дрва за огрев. Сметаат дека така ќе им биде поевтино. На дрва. Друга алтернатива немам. Со дрва, со дрва, нема паре. Скапо и дрвата. Па на кај скапо. Што ќе правиш, мора да купиш. Не знам, немамо ни за струја, ни за дрва. Кој знае како ќе биде. На дрва. Мислите дека така е поевтино? Па мислим, со дрва поевтино е. Набавивте? На струја. Децата набави, ја не. Ама ние се грееме на дрва, со дрва. На дрва, струјата е скупо е. Мора на дрва, иначе треба да се помине зимата, тешко е. Во споредба со минатите години, серијата поскапување не предизвика зголемување и кај цената на огревните дрва. И оваа година се плаќа по 45 евра за кубен метар. Лошата економска состојба ја потенцираат и сопствениците на камионите со дрва за продажба, кои, како и досега, се присутни на неколку локации во градот. Велат и покрај тоа што дрвата за огрев се чинат како најевтина опција за загревање на домовите, интересот за набавка во периодов е значително намален. Одредени анализи покажуваат дека домаќинствата обично користат од 5 до 6 кубни метри. Оние пак со парно греење од 15 до 30 кубика дрва во една грејна сезона или од 250 до 1500 евра.